Пред денешниот надпревар помеѓу Штипска Брегалница и Шкендија со спреј уништени столчињата на трибината на градскиот стадион, несовесни граѓани вчера вечер дивееле и со син спреј испишале пораки над зидовите на јужната трибина и на црвено-жолтите столчиња кои ги символизираат боите на нашата земја. Ваквото уништување го осудија од раководството на фудбалскиот клуб Брегалница. Се ишарани и уништени неколку столчиња овде на градскиот стадион во Штип. Се со цел бидејќи ја сакаат плаво-белата боја, бојата на Брегалница. Бојата на Брегалница никој нема да ја земе, сите сме за плаво-белите. Меѓутоа, овој стадион е во собственост на општина Штип и не е само на Брегалница. На овој стадион ќе се играат и други надпревари, на овој стадион ќе играат и други фудбалски клубови, ќе играат омладинци. Значи овој стадион е на општината, овој стадион е на Република Македонија, а бојата на Република Македонија е црвено-жолта. И така да столчињата ќе останат исфарбани црвено-жолти. Случајот е пријавен во полиција и против несовесните граѓани веќе е започната и кривична постапка. Видеонадзорот кој е поставен на стадионот ги откри сторителите кои имаат направено материјална штета во вредност од 3000 евра. Јавното предпријатие ИСР во раните утрински часови ангажираше околу 40 работници да ја санираат штетата. Ги знаеме сторителите, полицијата ќе си ја спроведе својата истрага, а ние како одговорни за стадионот, еве денес 40 луѓе ангажиравме и повторно ќе ги доведеме случајните во првитата состојба како што бее. Повторно ќе работиме напред, значи ќе работиме на тендерската постапка веќе при крај за покривање на трибината. Ќе работиме за правење на спомен собата на фудбалерите на фудбалскиот клуб Брегалница. Синобелите денес на домашен терен пред љубителите на фудбалот се во обид да освојат 3 бода во дуелот со Шкендија, која е втора на табелата.